Веќе сме кон крајот на месец јули и факт е дека оваа летна сезона 2020-та пропадна. Освен во Албанија и Турција, каде може да се патува без претходно направен тест за COVID-19, сепак граѓаните се плашат да одат на одмори и да патуваат иако границите се веќе отворени. Туристичките агенции се во голема загуба и се жалат дека не се вклучени во проектот Дома си е дома. На страната веќе се објавени сместувачките капацитети каде граѓаните со туристички ваучер може да одат, но не мора да ангажираат туристичка агенција. И покрај тоа што неколку пати апелираат да бидат вклучени во потекнувањето на домашниот туризам, туристичките работници сега велат дека не се дел од проектот. Бараат да бидат вклучени во проектот, но и да имаат профит од истиот, не само да бидат посредници. Како што веќе знаеме, туристичката сезона 2020 пропадна, затоа што и покрај тоа што од македонска страна се отворени границите, знаеме многу го нели дека Бугарија и Грција го забранија влезот за македонските туристи. Единствено што е дозволено е во Албанија и во Турција без тестови и без карантин. Е сега барањата на нас како туристички работници од секторот за туризам е државата да продолжи со помошта, значи што ја даваше како нели помош од државата што беше со минимална поплата, а исто така и да не вклучи во процесот на доделување на ваучери, затоа што ваучерите беа доделени од државата и назад пак за државата. Ваучерите исто така можам да кажам дека и кај нас во нашата туристичка агенција може да се искористат. На страната Дома си е дома, .gov.mk, граѓаните можат да ја видат листата со хотели и со места каде што можат да се искористат и да ги приложат нели ваучерите во хотелите, а кај нас може да направат резервација. Многу е мал интересот за летување. Моментално така по-голем интерес што имаше беше за Албанија. Има некои сака да летуваат, ама по-големиот дел од луѓето се плашат. А исто така нели Албанија и Турција не подлежат нели на тестови, нема потреба да се прилагат нели тестови за COVID-19, негативни тестови за COVID-19 и исто така и во Турција е дозволено патувањето. Моментално најголем интерес има за Македонија. Највеќе ни се јавуваат за во Охрид, за во Струга, за нашите езера. Секако и во Македонија има многу убави места кои што може да се посетат, па така граѓаните можат да дојдат кај нас. Имаме ние многу убави понуди да им понудиме. Поради кризата туристичките агенции веќе пети месец не работат и се без приходи. Поради што повторно поднале барање до надлежните за добивање на помош, Захариева додава дека единствени се во ставот како и досега да продолжат мерките на владата за субвенционирање на платите од 14.500 денари, бидејќи ако престане и тоа ќе останат на улица. На страната Дома си е дома објавени се сместувачки капацитети со повеќе градови во земјава. Туристичките ваучери од 6.000 денари ги добија лица со примања до 15.000 денари. Може да ги користат од 15. јули до 15. декември.